Вчера од 15 до 17 часот и 30 минути, службеници од полициското одделение Галате спровеле контрола во угостителски објект без фирма во Добри Дол, кој бил користен под закуп. Во локалот биле пронајдени и одземени три покер апарати и пет клучеви за истите кои биле во функција, без потребните документи за тоа. Се работи на расчистување на случајот, пошто ќе следуваат соодветни поднесоци. Според информациите на Секторот за внатрешни работи, на улицата Душко Поповиќ во Гостивар вчера околу 15 часот, патничко возило Мазда со гостиварски таблици управувано од 20-годишник од Добри Дол удрило во 28-годишен гостиварец. Пешакот здобил телесни повреди и бил пренесен во гостиварската болница, па по укажаната лекарска помош пуштен е на домашно лекување. Инаку, две од серијата засилени контроли на Тетовската полициска станица за безбедност на патниот сообраќај беа спроведени вчера. Во попладневната акција се контролирала брзината со која се движат возилата, при што е констатирано дека четири ја пречекориле дозволената брзина во населено место. На две возила им била истечена регистрацијата. Едно го управувало лице без дозвола, а еден возач не почитувал наредба на полициски службеник. Откриените прекршоци санкционирани се со три платни налози и исто толку покани за наплата на глоба. Во другата акција, реализирана вчера попладне, се контролирале пешаците и нивното однесување во сообраќајот. Осумина од контролираните направиле прекршоци, тројца неправилно ја преминале улицата, додека пет ја занемариле сигнализацијата на крстосниците. Вчера исто така во Тетово продолжија активностите во рамките на летната кампања „Алкохол и волан лоша комбинација“, чии носители се Министерството за внатрешни работи и Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот. На поголем број возачи им биле доделени наменски изработени флаери кои претставуваат составен дел од оваа кампања. Во периодот од 9 до 12 часот вчера се спровела засилена сообраќајна контрола и во Гостивар. При контролата утврдено е дека две лица управувале без возачка дозвола, исто толку со истечена сообраќајна дозвола, а еден возач ја пречекорил дозволената брзина. Поради ова на четворица од прекршителите изготвени им се платни налози, додека на еден покана за наплата на глоба.